погрешни се приказните дека можеш некому да му го смениш табиетот или пак тој тебе да те смени. Постарите одамна го потврдиле ова правило. Бадијала е да фатиш некому да му зборуваш како е најдобро за него. Ке те ислуша, може и ке климне со глава, и кога ќе дојде ред, па по своје ке систер. Таков сум бе, тоа сум јас, ке рече на крај. И не само тој, секој од нас вели, таков сум, тоа сум јас. А, Горост? Да. Вие, колку и да ви зборуваат, вие па по своје ќе се истерате? Не така вака видам? Не, не таман работа. Ако видам дека сум во грешка, тогаш ќе си сменам, нема што. Ама за некој работа во кој што сум сигурен, нема зошто да сменам мислење. Например? Например, дека јајцата треба да се стават одмал кога ќе се сварат во ладна вода за да се излупат лесно. И сега некој ќе ме правиме мојот за некој карактер некој. И сега некој ќе ме убеди, аха. За епа добро, ова е на пример една работа, од работа дека што сум убеден. Добро. И сега некој ме убедува дека јајцата не е до тоа, туку дека треба се свежи, туку треба не знам да не стават во фрижидер, но јас кажам не. Не е точно, значи стави ги во ладна вода после варење, остави да се оладат и нема проблем лупење. Ако сте убеден дека сте во право, додека ви зборуваат, се правите дека слушате, аха, важи да? Зависи или... од титула. Или сечете одма, па да не ве гушат. Джабе муабетов, ја ќе се направам по своје. Од титулата на тој карши мене, веројатно, зашто ми зборува се. Ја не можам одма, не знам, на некој постар човек да му вратам со иста мера како на мој пријател, другар, колега, брат и со ист интензитет. И се разбира доколку не знам на брат ми или на колега ми би му вратил одма, но после три збора од кои ќе сватам што сега да ми каже, постар колега на пример би го сослушал, би пробал да му објаснам дека мислам различно и нормално ако е тврдоглав ќе почне врне или гром ќе падне или нешто ќе се случи и ќе ми одлечи внимание. Почитувате авторитети? Апсолутно. Да, да. Заслужен. Мислам авторитет ако не е заслужен, мислам дека не е авторитет. А се обидуваат многу луѓе да ви го сменат табиетот или им се допаѓате на сите околу вас, ваков како што сте? Или нонстоп нешто ви джавкаат, не така вака, види ова? Не, доста веќе мислам дека веројатно сум се наметнал така да... Веројатно тоа е... Сватиле дека многу тешко ќе можат сршта да ја променат во мене. Ситници да, променувам. Ама во глобала, значи, појавата, енергијата, начинот на комуникација, начинот на функционирање, дали по дома, дали со другари, мислам дека е доволно забетониран да луѓето знаат што очекуваат од мене. Напорно е тоа, тешко е или сте флексибилен, попуштате? Па не е лесно секогаш да си кловн. Нема секогаш, не е секогаш ведро надвор. Ама во принцип, со оглед на тоа дека јас уживам во тоа, многу малку денови се наоѓаат такви кај што јас морам да бидам лажно, нели? Насмеа? Јас, да. Нама многу, значи зборам многу малку. Да речеме, можеби помалку од 2 дена годишно. Добро, ако ќе речете, абе таков сум, тоа сум јас. Значи што се однесува тоа, што подразбира? Каков сте всушност вие? Каков вие табиетот? Еве конкретно, не знам, ме викнале за да водам некој ивент, некое случување, дали еве емисија на пример. И сега ќе ми речат, ама пази да ме, треба да биде, знаеш, весело, ведро. Зди насмеани. Сега работата е што јас тоа им викам, да ме викнете за нешто сериозно и тмурно, ке имавме работа проблем. Околу спремањето. Не е проблема, ке требаше, нели, убаво да се подготвам за да не ми летне. Кога е во прашање, пуштена мисла, пуштен говор, значи мозок на пасење, разговарање, лефтерно, убаво, весело, духовито, тогаш тоа сум јас. Значи, не можеш да добиеш нешто друго. Освен тоа што ми го бараат во принцип, што се плаша да не го добијат, се плаша да не случајно јас направам нешто друго. И затоа им викам, се е во ред. Не може да кажете за себе дека сте табиетлија и тежак човек, дека наоѓа мани, дека нонстоп нешто не му чини. Дека... Јас сум најдобриот човек за на одмор. Нели обично таму, како вика, земи, излези, отиди со човек на одмор и ќе видиш се што не, опуштено скрос. О, лефтено, кој кај сака, што сака прави. Ако аветира некој со сила да доодите вие со него, не ви се виќе. Па со сила ако не деме добро... таму е поарно, ајде идеме таму. А немам проблем за тоа. Ќе отидат. Па да, нема мислам дека ептен сега работата не знам в екстремни случаи кај што треба да бирам меѓу моето омилено место и неговото омилено место. И ако јас сум апсолутно убеден дека тоа е полошо од моето, тогаш ќе пробам јас да го разубедам човекот. Ама ако сум исто
значи наострени за двете, мислам дека немам проблем да му направам кеф, условно кажа, на некој друг, кога мене ми е се едно. Добра, од се што не ми паѓаше на памет дека ќе треба да правите, што испадна дека се треба да се прави од кога се оженивте? Кај ќе оти да прашање ова? Бе, женење не е ништо страшно. Не, а? Женење е... Па се жалете на да, да, јазно и гласно и јасно? Не е за женењето, за другото јас се изморив малку. Женење е исто како девојка и дечко, само што сега таткото и мајките, значи татковците и мајките... Тоест вие и сопругата? Не, значи, нашите мајки, мајковци и татковци, откако се веривме, легално можат да спијат мирно заради тоа што јас и мојата се жена прибравте. Спиеме мирно, нели? А не, а като значи, можам во очи да ги погледнам незините и да речам да, јас ја сакам и ја љубам вашата керка. А, значи, нема никакво јас од која се оженив, исто темпо на живот, исто излегување, исто заглавување, исто шетање, сите работи, значи, ништо не се смени. Буквално само бев олеснат за 500 евра, што направи вечера за близките после веридбата. Толку беше разликата. Чекайте, сами живеете? Да. Детево како? Кој баби, дедовци? А доаѓа цела? После детето да. Значи, имавме ние вакуум период. После, сега една година веќе детево. Да, имавме ние еден период на како се казва, брачни другари. Добра. Од 5 месеци од прилика. Не, пардон, април, мај и 3 месеца, значи, ама ми изгледало многу долги. 3 месеци, да видите значи, што прилика, како, дали бе бива, не бе бива, не, дали. Не, значи ние си направивме веридба и пред да дојде пингвинот, си бевме 3 месеца сами. И се си беше исто. Добро, ја прашам се за овие. Од како дојде на свет исток. Работите не се исти, нема врска. Значи едно со друго е. Тоа прашуваме што се преше да. Степени разлика, значи нема врска. И се? Сега ми фалат излагањата. Другарите, кафаните? Што? Па тоа не. Нема никаква врска. Тоа се далечни работи. Ми фали да отидам у ВЦ без да правам распоред. Ми фали да се изтуширам кој ќе ми текне. Ми фали да... Да отспијам кој ќе сакам. Абе и тоа не е толку страшно. Значи, и тоа е еден голем дел и од еден голем период. Ми фалат ситниците од типот на да излезам во кафана предпладневно, да джапнам 2-3 со колегите и да дојам дома да дремнам. Па вечер да излезам или да не излезам, не е важно. Значи, такви... Ама се уште сте ведар, се уште сте клон што велите, уште сте... Не. Значи, нема нервози, сакам да речам. Само лекичко, еден колега од Струмни ќе викаш. Лекичко. Исток? Супер. Чива беше идејата за Исток? Исток на таткото на мојата жена му беше едно од омилените имиња. Но, седевме со моите, значи мајка ми и татко ми, пред тамо Елена беше исто 2-3 месеца пред да се породи. И разговаравме за имиња, како што... Па прво требаше да биде женско, па машко, па женско, па машко, па јас навива за женско. И татко ми сакаш, он ми го има мене даден името и со мајка ми нормално. И викава, јас сакам некое име кое што е големо, кое што е силно, кое што е... снажно, кое што значи нешто, не знам, пламен, гром, не знам, шума, карпа, нешто. И Елена спомна дека исто како варијанта, сите се израдува, ама јас си го врзав тоа крче. И они уште некои си 2-3 месеца мислеа дека јас тоа беше само момент на слабост кога сум го чувал, ама не, јас си останав на тоа и се забетонира исто. Каков татко сакате да видите горест? Како што беа моите. Доколку јас и мојата сопруга постигнеме да бидеме родители како што беа моите родители и ако можам јас на моето дете да му приуштам тоа што моите ми го приуштиле мене, јас ќе видам човек. И кога ќе зашкрипи нешто кога не знаете што како се јавувате, ало, мамо, тато, бе, како ова не кажавте? Што да правам? Како, например, каков тип на не знам, болно, здраво, детето, едно друго. За тоа не. Ами Елена, фала Богу, жена ми е... Не спие, си, не знам, неверојатно алергија излегла. Подготвена на тоа. Уште и за време на пораѓањето, јас бев на пораѓање, присуствував таму на лице место. Да? Да си гледав, си справив стендап таму со докторите, со се сите нишени, додека се пораѓаше. Па после тоа постилката ја проверив и одлучив дека е во ред постилката. И требаше да седам и на шијење, ама... Не издржавте веќе. Не. Докторите ми рекоа, односно акушерката ми рече ај не мора сега. Мртов ладен? У, да.
Дури кога е друг под живот? Животот ќе помине, не знам, ќе се случи се и се што и на крај ќе не нема. Добро, и не ви се раздрма така душа, не, страв да ве... Па ја не беш ни свесен, не знам, 3 сада после тоа што се случи. Па со месеци после тоа уште го немав, оно и знаеш, гледа, татко, бебе, ау, така. Добро, што отпадна на листа трошоци за лични задоволства? На сметка на сеа сметки треба се платат, па кредит, па пелени, па не знам, фрижидер, па едно, па друго. Ништо не отпадна. Работам повеќе сам. Работам. Многу, многу, многу голем дел од работам на моменти и сум свесен дека... Малце време дома? Ба не, иронијата што ја од дома работам. Ја програмирам и дизајнирам. На компјутер сум претежно, освен во театар, нормално. Тоа ми е примарното и најбитното и најважното, и таму се терам се. Ама тоа слободно време, нели, за да не ги скратам трошоците, ги го поминувам работејќи дома. И на моменти се прашам, се викам, и така добар дома ќе сте, вреди... знаете се колку за сметки, колку за вода, колку за... На 15 си ги плакам сите сметки и кредитот. Шалтер у банка се си стоите сам или... Тие што мора на шалтерот, типот на, не знам, вода, струја, да, а другите електронски си ги плакам, си купувам време. Се сегам едно време, поминувавте по 5-6 сати на компјутер, ама игрици игравте. Сеа, имате време за тоа? Не 5-6 сати. Додуша зависи. Тоа што ноќе игравте. Да, зависи. Да забајле. Зависи дали имам работа дома, значи. Ако немам, тогаш знам да си заседнам и да си заиграм и по 5-6 сати. Ама тоа не се има слично од како е роден. Мада не е точно, сори, ќе ви излежам. Излегува два пати, значи излезе Диабло 3 излезе и таму бев 4-5 дена станат. Уште сте прв на таа листата, не, на вашиот рекордник не може да слушам? Не, таман работа, не, какви будали му се тоа, јас сум мачија. Ама запнат, ти сте на кое место да дојете? Не, јас StarCraft играм, тоа е една листа што се игра, мислам, ледер се вика така, скалило едно со и таму котирам релативно високо. Да. И... Кој е кејфот? Многу интересно дека таа игра ја што играм StarCraft, тоа е устари стратегија која што се игра цело време од поново, од ново една, мислам, со различен човек противник. Добро. И во принцип се секоја игра ми е различна. И неверојатно многу пати пробувам да им го објаснам тоа на луѓе кои што не им е пасија таа игра и се фаќам дека не можам да им го објаснам. Тоа е како скијање, не знам дали скијаш ти? Да. Е. Си пробала да објасниш на некој што не скија каква пасија е скијањето? Не, добро. Например, за други работи можам. Не знам, сум објаснувал колку е интересно да возиш ролерки, сум објаснувал пливање, сум објаснувал фудбал, кошарка. И луѓето отприлика вајдат дека им се поблиски, па осеќаат отприлика како е. За скијање, например, не можам да осетам, да ми ја објаснам пасијата и нормално ги разбирам. Јас станувам са бајли у 6:30, за да отидам на доручек, не знам ако сум негде, да се облечам, па да влезам у гондола, да мрзнам, да чекам ред, за да отидам горе за некој кеф. И тоа изгледа како огромен влог, да не зборам финансиски за да отидеш таму и да се опрема да купиш. Се за некој кој што... За звукот која скија така на пшк. Еј, па не тоа, тоа? Не, се качуваш горе. Тишина мртва. Сонце. Снегот путер направо. Доле седи магла. На даска или на две? Скијав 10 години и ако не се префрлев на даска, ќе завршев со снежни спорти. Стодевно стана? Да, многу досадно ми беше. А се качувате таму кај што никој не поминал, па тие стремнени да ги... Знам да бидам екстремен, да, ама не. Скокате на едно седото наму кај... Е, добро, тоа ништо не е. Уште? Не, јас сакам, јас возев ролерки долго време агресив. Односно тоа нели во парк што е и надвор, нели скокање, лизгање. Ролер костер, тоа банџи џампинг, тоа се е пројдено? О, све, нема врска ништо, тоа е само така. А имам за подобран скок на тој наш. Во Америка кога бев имала таму не почастева. Добра, ова се фрлање ѓубре, не знам, чистење со просмокалка, собирање играчки, има тоа или ви рекоа ти само биди добар, биди насмеан, ние све друго или како? Имам концепт направен кога ќе фатам од пред собијата, значи одам на кај дневната и по ред, лева страна затворам врата да ги што спијат примериста Келена, десна страна фаќам кујна. Дали ако е до пола машината полна, тогаш ја дополнувам со тие садови. Ако е празна, има 2-3, значи само надвор ги замивам на рака. Средувам тука што треба, гасам светло, ставам зелен. Бришам прозори во меѓувреме, врата не. Не, прозори не бришам, не можам. Добро, имам хигиеничка. Ова е се предоми да кога дека они спијат, па ја ова навечер го правите. Да, навечер за преку ден, например. Имаме една жичка, јас и жена ми, да
сакаме да ни е средено, сакаме да ни е цаком паком. И сега додека можеме, здраве Боже, ќе видиме како се одвија работите, ама сега, сега се носиме. Значи лаптопот да е исклучен од полнач, да е наполнет и лаптопот да е... Сада нема останато за утре дента. Значи, а листата собра? Се е шнирано дома, нема кабли, не се гледаат продолжени такви работи, се позади, црева ставени, сите нишани, капаци затворени, сите играчки му се ставени, кога он не е таму во... Нож, вилјушка, дупли, тајнир, салвета, се тоа за ручек комплет, со сите нишани, сите. Сега си купивме и шолји, за да не ни бидат распар, во две бои само. Значи, уживање, хедонизам, дома, комплетен? Да. Јас тоа, не знам, пред некој ден баш цвекиња. Вие тоа, кастрите, садите? Кога трчам, обично јас, ако трчам преку, значи, кога трчам преку ден, тие ми се трчачки денови, на пример, јас вежбам 3 дена, па после тоа 2 дена не вежбам, односно еден ден не вежбам и во тој ден морам да трчам. И ако дневното ми е трчање, ако поминам некој пазар, задолжително се враќам дома како хајди. А трчање во колку? Целки или? Не, секој ден по 2 пати по 25 минути. Секој ден збор. Темпо, шпринт? Па не, гледам да е 70%, сега вака малце технички, 75% од мојот максимален хард. Слабеете нешто, создавате кондиција? Комбинација за едно и друго. За правење мускулна маса, слабење, а се до тоа прави кондиција. Добро, ама еве, се светот да се срти наопаку, тоа не го правам. Кое од овие работи дома? Тоа беше машина за перење, алишт. Не знаете, пуштите машина? Нема впуштено никогаш во живот. И тоа беше таква една табу тема, како секојаш кога гледав на машината за перење, јас сакам електроника и со апарати баратам беспрекорно, ама машината за перење беше таква една мистика. Фрустрација. Мистика беше тоа за мене. Седа дека ги оставив исто Келена во Битола на недела дена, па сакав ја да се исперам. И ми објаснија по телефон како да ја пуштам и откако ја пуштив заврши целата. Не, приказната за машина повторно, сега не знам, например, ова беше пред месец дена. Сега повторно и сум рекол, ке пеглам, значи ги ставам во сушална, ке ги пружам ако треба, мада не треба сега, фала Богу има сушални. Тоа ми е откровение многу. И пеглате? Па ако треба и да пеглам се. Само да не перам. Пеам, ама не перам. Се, значи, мијања сади, например, ми е онака кеф, значи станам од компјутери за да го опуштам мозокот, се пуштам водичка, па прво си ги сапуњам вилушките, лажиците, ножевите, па после тоа чашите, па чиниите. И сега додека ги мијам, ги плакнам чиниите, вилушките се киснат во некоја чашите, лажиците, ножевите во друга. Па ти ми се верува, е тела наука. Да. Оптимизација. Јас ми викам тоа оптимизација. И ритуал, али и оптимизација ми е тоа. И побрзо е, и ми прави кев на... Ама штедите вода, не ви тече вода цело време, додека? Не, тече цело време? Јали тече, ја ќе ми текне дека нема вода, кој ќе снема топла вода, па ќе изгасам за да... Добро, и са има неколку начини, ама овие два се основни. Или ќе си речеш, животов е игра, се е окей, нема никаков проблем. Или она друга, оно, па да засукаш ракави, па да го сведиш многу сериозно, па да правиш од се драма. Вие овие први? Па не е само така. Не. Има и сериозни работи. Па да. Не може, мислам, јас можам да се смеам да се бајле на глупости, но... Сега највулгарно кажано израз, што јас многу мрзам, ама сметките ќе стигнат на први. Многу е, мене многу ми е во принцип тоа... Како затвореник се осеќа човек со тие сметки, сите сметките им се најголем проблем. Имам кеф еднаш во живота да речат, абе сметки ја стигна и ги платим. Значи, онака, да станат сметките една банална работа која што е... Така, како хлеб да идеш да купиш. Да, буквално така. Да биде тоа ќе ми биде, например, многу кеф. И мислам дека ќе се осени глобално тоа. Па не може 50% од ова што взимаме, си идат сметки. Епа да, замисли да беше едно 5% или 10% од приходите сметки да беа. Колку никој немаше сега да ги збори толку сметките. Ама не, во секој случај, убаво е тој втор тип на здодевност, на војнички режим, на не знам како сакаш да го кажеш, тип на живот, да се прошара со овој ведар розов начин. Добро, зашто да најмногу се нервирате? Ама онако ќе ти дое да баталиш се и да праву кафана со другарите. Пау кафана не ми е од нервирување мене. Не, добро, лјутко да сте вака, која искачам и не ме праши. Нема така? Немаме така. Мислам, не се сеќам кој последен пат сум се налутил многу.
ама иако се налутам, едноставно се си терам. Не се нервирате и ништо не може баш вака да не мора да е дома, не знам, на улица, у град, на работа. Редко се нервирам. А ако закашла детево, не знам температура, не знам светна ли очињава. Вие сте одма право у кола за на лекар? Не, не, не. Тоа све раки ќе мачкате, тоа тут пладен тушен. Добро, фала му на Бога да чукнам у дрво. Ова до сега е беднаш кај крена температура, ама одма му ставивме... Не, сега не му ставивме ништо, него го гледавме, ништо страшно. Де ете са ноќа, кога е таква ситуација? Не, много е, фала му на Бога, много е културен и фин по тие работи. Да, да. Нос му тече, ама ја толкова плукијам направено со тоа усисивачот за мрсули да сега можам по дома да усисавам веќе. Добро, Горасти, сега, што излезе дека е победно? Да те бидат сите петки, да завршиш школа, да завршиш факултет, да ги прочиташ сите книги или да знаеш и да се протнеш на исклучалка, да изблефираш која треба, да излажеш ако треба, ама да не те гризе совест? Пак е комбинација, прашање. Еве, јас ги имав сите петки во живот. И ученик на генерација и се по пропи, значи на некои места полесно влегов заради тие работи. Ама и ден денес мислам други дека ги знаете, и ден денес мислам дека ми фали малку повеќе улична култура. Мислам дека безобразлук што те вика така. Не, да. Безобразлук го викаат, некои го викаат искуство такво или онако. Јас пак викам еден тип на улична култура на можеби малку ми фали, ама па не можам ни вака да се жалам, фала Богу. Сега ја добивам, односно ја добив. Добра, вие верувате само во тоа што го гледате, еден и еден е два, или си имате некоја своја вистина, некој свој начин на гледање на животот и вие што сакате, правите, не ми зборувате, аз си верувам во ова, моја во убавово. Па добре, не верувам дека животот е кузне колку песна лет и дека сега ние сме во една... на земја во која што... Розелот. Да, зборам земја, зборам на планетата земја. Значи дека на планетата земја е најубаво и дека такви работи. Аз се поише повеќе и повеќе би сакал да се убедам дека... На вашиот микрокосмос е Розев. Дома? Добро, ги има сите бои. Отца Бајле, кој ќе стане ми, кој ќе почне да скока на кревет, да тебе се спие, почнува со на плава варијанта, па после кој ќе те гушне или на зелена варијанта, па кој ќе станеш веќе жолто. Па розово стига и така, значи целиот спектар, целото виножито го имам. А на планетарно ниво што ви секира? Што велите не живееме во неведнаш, кој ви се? Не ме секира, баш напротив, јас сакам да доживеам, да видам дека постојат многу повеќе работи од колку само земјината топка. Би отишле да можам Space Shuttle на друго место? Одма? Одма. Just like that? Одма. Вау. Одма. Без... Со се комплет, жена, дете. Of course. Сите, и мајки, и татковци, и све носите се? Се ке продадам тука, значи се ке продадам. Зошто бе, Горас? Што ке има таму пубаво тука? И ке им ги дадам парите на луѓе во тука. А јас... Нема да биде пубаво, може различно ке биде. А се што е различно, во принцип е поинтересно. Замислете да почнете на некој вселенски брод да треба. Ама таму нема компјутери, нема iPhone, нема iPad. Како неќе клесаме плочи, да, они се поглупи од нас, како да не. Баш кај не е проблем тоа и мере јас кис недам друг тип на занимација, не сум едно насочен. Значи само така да ќе отидам одма. Добро, сега ќе треба да се убедиме дома. Ќе ми рече, ама таму ќе има ванземајци, па ќе те јадат. Ама не се, тие се добри, се чув. Ама ете, јас шо ќе работам? Абе, ќе ги фотографираш. А исто кај ќе учи? Па ќе учи со другите ванземајчиња, па голема работа. Ама знаеш и таму кој кав стан ќе ни дадат малецот? Не, ама ти да го чистиш, ќе најдеме ванземајка да го чисти. А вие слезете што ризикот и авантурата ви се второто има? Ке идам да пробам? Па, ако не, че не ги се да речеме, да. Не, не значи јас слепо да влезам и ќе си направам претходно што вика research, ќе се испитам, ќе се истражам што како е во секој случај, но мислам дека не би го нарекол тоа ни ризик, туку една авантура би ја пробал. Горас, кога фативте дека ве излажа во последно време, а ич не мислевте дека тој може така да ве затркне па ви се згорчи душата? О, неам. Не? Веројатно многу луѓе ме лажат. Не веројатно, него сигурно многу луѓе ме лажат. Ама сигурно и тоа дека не ми значат ништо, па не сум се заангажирал да видам зошто ме лажат и дали ме лажат. Од тие што ме интересираат, што ми се блиски, што ми се другари, до сега не сум ги фатил да ме лажат, а мислам да ме лажат. Да ме лажат за нешто круцијално, големо, важно.
А во однос на ситници, мислам дека тоа е апсолутно минорно и неважно во однос на тоа. Лажете вие кога? Да. Да? Да. Мртофален? Апсолутно. Само Елена ме фаќа. Имам неверојатно. Имам една таква сомнителна фаза што ја правам да точно знае кога. Па не може да ја смените, не. Не може. И е многу интересно да истото го има и татко ми. Јас можам одма да го видам кога сака да ми пробне. Така ни се менува доната муцка, чудно да не можам. И кога ќе помислам. Ти знаеш колку ме нервира Елена што не може да излажи. И ја ќе почнам да зборам ја. И сега кога ги зезам другарите мои пример или некој, морам да се крием од нејзе, зашто она ќе ме види и ќе ме или ќе ми каже. Не само да ќе ме погледне и одма ми се менува фацата и почнам да се кријам, да се бра. Од страсти на што не можете да одолеете? Не знам, пиво, не знам, кладилница, фудбал, сладолед. Е, никогаш сум немал такви пороци, еве да речеме, од типот на коцка, алкохол. Сакам да пијам, значи со другари да седнам до сабајле, да не може за коса да треба да ме влече до дома. Условно кажам. Сакам, не знам, сакам на пример сауна, еве ми е многу голема страст. Без двапати во неделата не сум сигурен. Масажа, например, не ми е толку, колку што ми е сауна. Сауна ми е така... комплет. А од стравови, оние смешни, глупи, банални, кои што сите ги имаме и кои се уред, си викаш, како може да се плашам од тоа, ама... Стравови? Нема, се појави. Вајде, ова е. Например, многу често, кога излегувам, додам за едно време, живеат многу близко до МНТ, кај соборниот храм, и одењето до МНТ е 5 минути, буквално. Јас на представа одев, да речеме, ако во 8 часот почне представа, да знам колку време ми треба, дека немам потреба некоја многу голема шминкање, и тргнув во 7:30. И кога ќе влезе во лифтот, шести си викам за мисли, да ми се заглави лифтот, кој ќе дојде ме одглави за пола саат, представата мора да почне. Тоа ми е едно. И друга ми е, кога одам на представа, не дај Боже да ме чукне некој со кола или да ме гребне или нешто. Па полиција. Па и сам свикам колку е глупо да им речам, заклучувам колата, вие казнувајте ме, а јас ќе си одам на представа. А глупо е па да се јавиш, ало, одложи да бреса со врага ја направив. Не дај Боже или нешто така. Да може да го седнете Чехов наспроти себе. Што, а? Би било фино? Супер би било. Што би му рекла? Што ми му рекле? Друже, малце ведро зведај, дај му малце, пушти ги овие некои одидат на работу, Москва, доста само Москва, да одиме Москва да ја видиме, Москва. Купи карти, отиди у Москва да му се види. На сестри да правите малце? На сестри. 3 сата Москва, ќе одиме да патуваме, да идеме да видиме. Дај му тука, дај му на овие нека стане глумец, саглам нека биде малце по ведро, неговите представи се водат како комедија, ама како ги прочиташ вака суво. А на Бил Гејтс го раст? Што би му рекол? Аха. Оти привет. Би му рекол, друже, жив ти кариера. Дај малце. Дај на стотче. Не би му рекол. Вака ќе му речам. Друже, дојди. Е, да видиш колко съм добар. Седи 3 дена, ќе те шетам. Првиот ден ќе баба ми, ќе донесам. Вториот ден ќе донесам кај мајка ми и татко ми на гости, а третиот ден што мислиш дека сакаш да ми даеш? Да. Сам демек. Сам? Не, ништо. Да си свати. Сам. Што мислиш дека би ме направило среќен мене? Бур. Па ако не остави ништо. На што треба да се закачи, на која јадица? На семејната атмосфера, на питите, на колачите, на гравчето, на пинџурот. Комплет, фамилиарно сме такви. О, души. Нема дома да му си, да? Крос, такви, со тегавање, со кенкање, со гушкање, со гоштевање, со... А стотчеве, зашто? Стотчево? Нова кола? Не е нова кола, не сакам коли нова. Нов стан? Не е ни стан. Три ипали дома? Не, имам за тоа. Сакам... Многу сакам викендица. Каде? Кај да? На Мавро. Ама многу сакам. 5000-10000 е колку се продават има? Па, плацот е толку толку. Ама тоа мислам дека колку што имам љубов према... Колку години имате? 31 наполнив пред 5 дена. Значи 30 кај имате? Не, пред 3 недели.
Ке имате до 40? Те си задате задача? До 40? А, много е. До 32-3 кај да е. Да, јас се надевам дека до година ќе можам да одам на викенд. На летен, не мора зимски да биде. За брзата тица и 30 или за којот? За кого навивам? Да. За којот? Нормално. Нормално. Брзата птица. Бог да ќе останал од савеле. Шо ќе правам? Ќе трчам. Да е факт, ајде. А? Не. И он само трча. Ништо не при. Ова измислува барут, измислува пруги, измислува динамити, лостови прави, лебдечи, некои работи. Поинтересен е човекот. Ама не мора да ја фати. Зашо се да ја фати? Глупост. Интересно е ова. А и баш како да го ставиш со било кој друг карактер во цртањето, ќе се случи нешто. А брзата птица стаја со... Досадно ќе биде. Со бил, со некој друг и ќе си дрема. Тоа ќе се трча, овој ќе си дреме. И... Добро, и сега животот убав е или ѓавол еден знае да те лавите намести? Е, лавите е дебел. Лавите е бел. Јас сум релативно задоволен од животот. А и животот мислам дека од мене. Му давам јасно него. Сите имаме понешто што не ги скокотка нервите. Некој не поднесува звуци од правосмукалка, друг кога крцка паркетот. Некој се нервира кога жената што чисти му го преместила приборот за бришење. Некој грашак да не види, друг се вади од такт кога комшијата му го фатил местото за паркирање. Трет кога треба да се вади зелен картон или извод од матична. А некого ништо од ова не го нервира и се прашува како може луѓето за вакви работи да се нервираат. Веројатно има нешто што ви ги скокотка нервите? Има. Аха. Што? Ајде. Па има повеќе работи. Многу мразам кога се прават паметни возачи. Кога влегуваат на пример на наплатна рампа, само на него му текнало дека он може да скокне, не знам, 10 коли, пошто нас не ни текне нормално. Многу мразам кога ќе дојдат тоа селјачиштата од кабловските оператори наши и кога мислат дека тоа се треба да се стави кабли и такви работи како ние да сме слепи. По згради, да, си дошле, си пуштале кабли, оставиле дупки отворени. Тоа значи ме вади од памет. Многу мразам кога сите гужва, значи доаѓа на семафор и иако гледа дека е црвено и иако гледа дека од другата страна има ставено застанала редицата, не, он сака да тргне, да застане на пола раскрсница да не ја пушта. Друга колан, да, да, да. Што мразам други работи. Не сакам кога нема да падне снег на пример. Многу мразам кога им литава, па не може кај нас да се одиме. Многу мразам кога сонувам дека е викенд, а впрочем е вторник, кога се разбудам од сабајле. Мразам кога чекам ред на погрешен шалтер. А ми се случува тоа многу често. Иако, значи, пола од чекањето на шалтер ми се сигурно или со некој документ ми фали, дали по моја вина, дали по нивна, или чекам на некој друг. После цел ред паат поново. Да. Што мразам? Мразам кога ми дое регистрација на мотор. Тој период од годината ми ја мрзам. Многу пари. Некој цел живот не знаат што сака, други точно знаат што сакаат. Еден сака убав велосипед и сите пари ќе ги даде за тоа. Друг пак сака гарнитура. Убава гарнитура за седење за во двор, да пие кафе наутро. Некој сака со воз да патува, друг со автомобил. Некому му е важно и сака кој ќе се договори во толку и толку таму и таму да остане така и да си го планира денот. Друг пак сака малку полабаво, да може и така и вака. Ако дојдам добро, ако не ќе ти звонам. Сите сакаме некако поинаку. Оти сите имаме свој табиет. Јас сакам многу работи. Еве, сакам кога сонувам дека е вторник, а ќе се разведам со Бајле и излегува дека е викенд, да. Сакам кога ќе ми заврши режимот на исхрана и на вежбање и кога можам на раат да си отидам и без грижа на совест да јавам суши, например. Многу сакам кога татко ми ќе направи скара, ребрана скара во двор кај мене. Сакам мајка ми кога прави од ракчињата, баба ми кога прави пита со зелка. Сакам жена ми кој ќе ми изненади со нешто затоа што секогаш знае точно што сакам. Еј, неверојатно како главата како да ми чита мисли, не знам како може. Или сум ја премногу лесен за да се прочита што сака другиот. Или он е многу добро. Да. Сакам кога ќе си купам нов дел на пример за компјутерот или повеќе делови кои ќе се распоставам дома по цела дневна со сите штрафчиња, сите стегички, сите вентилаторчиња, кукиште и си ги склопувам полека.
Сакам кога треба да изгледам некоја многу нова игра и кога чекам додека се силно да се инсталирам, да си играм. Што сакам друго? Сакам, во принцип, сакам кога се разбудам со бајле и кога најголемиот проблем ќе ми биде дали да измијам зави сега или дали да измијам зави после чајот. Тоа е врвот, мислам, дека на уживањето во текот на годината. Сакам дека ни расфрлав еден куп ведрина по студиово. Сакам што ми бевте гост. И јас сакам што бев тука. Благодарам. Je l'aurais jamais cru.